Наставниците, професорите, воспитувачките од утре нема да прифаќаат деца и ученици. Стапува на сила генералниот штрајк на Синдикатот за образование. По неуспешните обиди да допрат до власта, која нема слух за нивните барања. Штрајкувачите од утре ќе бидат во посебни простории во училиштата и градинките и нема да ја извршуваат својата воспитно-згрижувачка дејност. Законски никој нема право да ги присилува наставниците и воспитувачките кои штрајкуваат да се вратат на работа. Апелирам до владата што побрзо да не повика на преговори, што побрзо да свати дека со ваков однос кон синдикатот, кон овие вработени во државата кои што имаат исклучително општествено значење, кои што се многу важни за нормалниот секојдневниот живот и функционирање на државата, да не повикаат, да најдеме взаемно прифатливо решение, што поскоро да го одврзат кесето, да ги исполнат барањата на синдикатот. Од Министерството за образование пак велат дека настава мора да има, а истата се прекинува само во вонредни околности. Сепак е нејасно кој би ја реализирал наставата и дали и како Министерството ќе најде заменски наставници. Правната регулатива во оваа област ги штити интересите и на учениците. Преки не смее да има, освен во услови на вонредни околности како постоење на кризна состојба, прогласена епидемија, односно пандемија, пожари, поплави и други големи природни непогоди, зашто одлучува владата и го уредува начинот на организирање и реализирање на наставата до крајот на учебната година. И од Министерството за труд и социјала со истиот став. Сите предучилишни установи ќе продолжат да ја обавуваат својата дејност, згрижување и воспитание на децата и во деновите на најавениот штрајк како и досега. Во согласно со Конвенцијата за правата на детето, одредбите во Уставот и Законот за заштита на децата, неприкосновеното право на децата е да им биде прушено згрижување и воспитание во предучилишни установи како облик на заштита на децата. Од СОНК велат дека одговорноста за прифаќање на учениците ќе падне на директорот на установата и доколку најде заменски работници ќе може да функционираат непречено. Сепак остануваат на ставот дека не смеат да се откажат од штрајкот преку кој уште еднаш ќе побараат од владата покачување на платите за 18% и почитување на колективните договори.